Му благодариме на Злате, секако на Гуце Ойлески. Еден голем поздрав од студиото до него. А тука ние морам да кажам дека коментиравме и се прашувавме дали Гуце има девојка. Јас не го знам одговорот, претпоставувам дека Гуце ќе му објасни и ќе му даде одговор на Злате. Ајде кога сме кај спортот. Чека, кога сме искрени. Јас и Елена коментиравме, погледни го детево, убаво е да се удомиш со него. Значи пошто Елена на мене. Дека се кажавте во еден. Да. Па добро, па сладко е детето. Добро. Како е детето? Елена ќе го следиш ли денешниот натпревар во ракомет? Помеѓу Македонија и Иран, така Иран. Секако, мојот сопруг е веќе спремен по дома, ме чека. Знам, имам информација дека Бога ми добро навива. Да, да, да. Секако се подразбира. Сите натпревари каде што игра Македонија, ако не можам да отидам таму, мене ми е искрено криво што немам толку многу слободно време да одам таму со шалови, со знамења да навивам таму во први редови. Инаку секако би одела буквално Катар, Катар, не знам, Дубај, Дубај, Катар. Нема да биде лошо, Катар, Катар, Дубај, Дубај. Добро. Да имам дилето искрено, да имам стварно време сега. Да отидаме во Катар да навиваме. Не, убаво е тоа. Убаво е тоа, не знам. Уште пубаво се чувствуваш како македонец, кога некаде надвор. Ајде, добро, во Европа кога игра Македонија. Посебно ракомет, не знам, обожаваме и јас и мојот сопруг ракомет, така што по-друго е чувството. Значи, јас се разбереме отколку дома кога седиш пред телевизор. Така е, нормално. Го спомнуваш сопругот, јас би сакал да видиме едни две убави фотографии од вашата венчавка, па и малку да ни раскажеш дали те поддржува, дали, еве, после известно време, бракот е како што треба, така ли? Режија може да ги погледнеме, па и да си му обетиме малку за брачните обврски со Еленка. Гледачка праша и дали ќе се прошири семејството? Секако. А секако. А за тоа треба, нели, нормално да се правиот момент. Така. Така што такви работи не се планираат, обично викаат старите. Такви работи не се планираат. Па добро, прилика си планираш, ајде уште малку да почекаме или не. Па генерално не знам, веројатно ќе се случи во момент кога најмалку ние очекуваме. Така. Битно ти е добра поддршка и битно имаш супер брак, така. Секако, па нормално, зар би биле заедно 3 години во брак и 7 години заедно со мојот сопруг, доколку не е така, така што. Супер, одлично. Да, бидејќи сме на почетокот на 2015, еве што е она што ти си го посакуваш да ти се оствари на професионален план, на приватен, еве кажавме, ако се случи, се случи, на нешто е тоа план, ново што ќе се оствари една многу долго очекувана и голема желба. А тоа имам внука, Делфина се вика, мојата сестра ми роди прекрасно внуче и буквално секој ден го користам да отидам таму. Мислам, може да сум и малку досадна, али нема врска. Ако навикни се, значи, навикни се. Много ми е убаво, не знам, да бидам тетка, така што тоа е една од приватните работи која сега за сега ми е приоритет на приватен план, нормално покрај сопругот и сите други обврски. Приватни, професионални имам многу желби. Оваа година треба да е некако пресвртница за мене, бидејќи малку бев како подзаспана мечка во зимски сон, ама зимско-летен сон некако, неколку години поред. Така ми одговараше, веројатно. Уживав во бракот, уживав во приватните моменти и некако не сакав многу да премногу направам на професионален план. Оваа година е следно, значи, Балканот да пробаме да го освоиме. Тоа е, така. Иако пред години тие веќе ме знаат од Нина Најна или од песната со Регина Љубов не за нас, но сепак треба да се присутен таму. Ке се потрудам да бидам повеќе присутна таму, но македонската публика па уште повеќе заслужува тука да се посветам на да го довршам албумот едноставно и да го издадам да можат да уживаат моите слушатели во новите песни. Супер, Елена. Се да ти се оствари и ќе те имаме пак во емисија кога ќе има нешто ново. Те благодариме за гостувањето. Благодарам и на вас за пребалото попладне. Се гледаме пак. Благодарам, се гледаме во некад. Се враќаме за многу кратко.